Почитувани битолчани, граѓани на општина Битола, некој од вас знае, некој не знае, јас сум Јорго Огненовски, кандидат за градоначалник на општина Битола. Се кандидирав со една цел, да направиме нешто добро за сите вас, да ја спасиме Битола од 35-годишното уништување од страна на градоначалниците и советниците кои што владеа во овој период. За жал, досега Битола пропаѓа. Јас ова го правам од една причина, затоа што нема кој, освен вие, мои драги битолчани и граѓани на општина Битола, и јас да си ја спасиме Битола, да креираме подобар живот за нас. Јас како спортист, репрезентативец на поранешна Југославија, повеќекратен првак во карате во Југославија, трет во Европа и пети во светот со репрезентацијата на Југославија, сакам да ви го претставам мојот проект. Битола за спортистите. Значи, денес сум дојден тука и се наоѓам пред фудбалскиот стадион, каде што игра Пелистер со Децени. Одлично се направи трибина, тоа е фантастично, но на Битола, во овој дел му треба современ, модерен, светски спортски центар, со повеќе покриени и откриени базени. Исто така, повеќе да има сали, да ги опслужува сите спортисти и сите спортови. Исто, на Битола му е потребно да имаме сала каде што ракометарите, кошаркарите и другите спортови ќе играат пред публика не помалце од 6-7 илјади гледачи. Значи, овде може да се направи тој комплекс на местото на најголемиот загадувач во паркот, каде што спортистите тренираат секојдневно и ние како граѓани се движиме, да се дислоцира печатницата Киро Дандар, бидејќи е најголем загадувач, како што кажав. Значи, не знам зошто досега ни градоначалникот Коњановски, ни советниците, на чело со претседателката Габриела, немаат преземено ништо да се направи ово, да се дислоцира овој голем загадувач. Со тоа што ние ќе се спасиме од Киро Дандарот да не не загадува и ќе изградиме еден светски, модерен спортски комплекс. Тоа е мојата цел и затоа ве повикувам да гласате за демократи, да заокружите број 29. Заокружете го овој број, затоа што само така ќе можам јас да бидам ваш градоначалник заедно со советничката листа на демократи и да го реализираме овој проект еднаш за секогаш, а не како досега 35 години, кој да дојде на власт во Битола, градоначалници или советници налажат со некој си фантастичен спортски комплекс, ќе изграделе, од тоа нема ништо. Благодарам за вашето внимание. Да гласате за мене како ваш иден кандидат за градоначалник, тоа е да гласате за самите себе, за вашите семејства, вашите сакани, вашите деца, внуци. Да гласате за иднината ваша, да имате подобра иднина, да гласате за подобра Битола. Јорго Огненовски за Битола. До тебе.